Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Миленичето Луна внесе посебна енергија во домот на познатата фолк пејачка Ирина Спасовска. Не верував дека толку можеме да се приврземе со кученцето Луна, вели Спасовска. Ја сваќав и станував за нас, ја правев минутата во час, ја сумирав само за да трае подолго и секој ден така одново. Посебно внимание фолкерката Ирина Спасовска заедно со својата ќеркичка обрнуваат на своето домашно милениче, кучето Луна, кое го негуваат со особено внимание и грижа. Тоа во нашиот дом внесе една поинаква енергија и ни донесе преголема радост, вели Ирена. Не верував дека толку можеме да се приврземе за кученцето Луна, бишонце, едно слатко мило кученце. Па така си правиме планови со ќерката, кој кога да биде дома, кога да го чува. И потоа, нормално, кога ќе дојде време за настава, без разлика ако е во Скопје, нели, ми е полесно, бидејќи околу 20 часот излегувам, а додека ако е нешто подалеку, нели, малку ми е пожустро времето и мора, нели, тука да се патува, па да бидеме расположени за настапот. Темпераментот кој го поседува Ирена го пренесува и јавно при нејзините настапи низ целата земја. Особено покрај преголемиот работен летен период на Ирена, таа продолжува и понатака со бројни работни ангажмани и во овие денови од месец септември. Најсреќна сум кога пеам, колку и да сум мрзоволна или нерасположена, секогаш кога ќе почнам со пеење, тоа ми дава енергија, додава Ирена. Ја сваќав и станував за нас, ја правев минутата во час, ја сумирав само за да трае подолго и секој ден така одново.